Bog ni mogel ustvariti stvari na noben drugačen način in v nobenem drugačnem redu, kot jih je. Baruch de Spinoza. Četrtega maja 1945, nekaj dni druge svetine, je bil prijetnostni zgodovinar, likovni kritik in konzervator dr. France Messesnil. Od dneva, ko se pravila njegova življenjska pot, je minilo več kot pol stoletja. Od rojstva je minilo stoletje. Rodil se je 25. novembra 1894 v mestu Červinjan v družini železničarskega uradnika. Osnovno šolo in gimnazijo je lani. Maturiral je leta 1913. Ljubezen do likovne umetnosti ga je v teh mladih letih odpeljala v Jakopičevo slikarsko šolo, kjer je pod psevdonimom Martin Burja pripravil svojo prvo slikarsko razstavo. Jeseni leta 1913 je odšel na Dunaj, kjer je študiral na filozofski fakulteti na oddelku za umetnostno zgodovino. Zaradi prve svetovne vojne je moral prekiniti študij. Bil je vojak vse do konca vojne, zato tudi ni imel prave priložnosti za ustvarjanje. V šolskem letu 1919-20 je nadaljeval študij umetnostne zgodovine, najprej na Zagrebški fakulteti, potem pa na Karlovi univerzi v Pragi. Leta 1922 je v Pragi doktoriral z disertacijo o slikarju Janezu Wolfu. 1923 se je vrnil v Ljubljano in tu so ga kot enega prvih diplomiranih umetnostnih zgodovinarjev sprejeli, še zlasti imenoval ga je za svojega asistenta pri vodenju seminarja za umetnostno zgodovino. V obdobju med 1923 in 1927 je dr. France Messesnil dokazal svoje velike sposobnosti za znanstveno, organizacijsko in predavateljsko delo. Leta 1927 je izgubil službo. Ta dogodek je globoko zaznamoval njegovo življenje. V Ljubljani ni mogel več dobiti dela, zato se je odločil, da si bo službo poiskal drugje. Prošnjo za zaposlitev je poslal Muzeju Makedonije, ki so ga takratni srbski oblastniki imenovali Muzej Južne Srbije. Obdobje od leta 1912 do leta 1918 je makedonskemu narodu prineslo veliko hudega. Med obema balkanskima vojnama in v času prve svetovne vojne je bilo makedonsko etnično ozemlje na krvav način razdeljeno med Srbijo, Bolgarijo in Grčijo. Skopje, mesto, v katerem je bil muzej Makedonije, pa je pripadlo Srbom oziroma kraljevini SHS. Njegovi prošnji za zaposlitev so ugodili in leta 1928 je dr. Messesnil odšel v Makedonijo. Thank you.
Muzej je bil nameščen v samem središču Skopja, v Kuršumlihanu. V okviru svoje dejavnosti pa je zajemal zelo veliko, do takrat skoraj neraziskano območje osrednje in zahodne Makedonije. Dr. France Mesesnjel se je hitro prilagodil novemu okolju. Raziskoval je zgodovino in kulturne spomenike iz vseh obdobij z namenom, da jih pobliže spozna in ovrednoti. Za makedonske umetnostne zgodovinarje je še posebej pomembno njegovo delo za ohranjanje in varstvo pomembnih kulturnih spomenikov.
Najprej je uspešno opravil zelo težko nalogo. Poleg prvega vodnika po Ohridu je napisal tudi prvi vodnik po Skopju. V vodniku je obdelal in evidentiral vse pomembne spomenike v mestu in bližnji okolici in jih tako približal širši javnosti. Med Junif na prvo mesto je manastirot i manastirskiot hram posveten na sveti Pantelejmon vo Gorno Nerezi. Само две години пред пристигнувањето на доктор Франце Месеснел во Скопје, во 1926 година, еден друг историчар на уметноста, Никола Окунјев, проучувајќи го храмот посветен на Свети Пантелеймон во Горно Нерези, констатира дека подслојот од подоснежниот живопис работен од невешти зографи во 19-тиот век се наоѓа постариот, квалитетен живопис и настојува тој да биде откриен на тој начин што ќе биде одстрането невешто изведеното сликање. Би можело да се смета дека Месеснел го наоѓа храмот во Нерези во процес на дефинитивно откривање на фреско живописот. Овој извонредно значаен средновековен објект бил изграден и живописан во 1164 година. Средства за изградба и живописување дал ромејскиот принц Алексеј, синот на Константин Ангел и Теодора, најмладата керка на ромејски император Алексеј I Комнен. Градбата има скромни димензии. Градена е од кршен камен и тули, но со хармонична форма. Припаѓа на комбинираниот тип, кој во основа покажува впишан крст во правоаголен простор и слободен крст. Погорниот дел завршува со една поголема осмострана и четири помали четиристрани куполи. По извршените проучувања, живописот на непознатите зографи е вброен меѓу на 12-тиот век, со креативна нота во која е нагласен драматизмот во композицијата и снажното потенцирање на внатрешните емоционални содржини на насликаните ликови. Внимателно анализирајќи го сликарството на храмот, можеме со поголема сигурност да ги издвоиме рацете на двајца зографи, кои се разликуваат меѓу себе не толку по цртежот, колку по колоритот. Врвно делон, главниот нерешки мајстор, секако е композицијата Оплакувањето Христово, тема што е застапена, речиси, во сите храмови сликани пред и по нерешкиот. Но, може да се каже дека нерешкото оплакување се разликува од сите тие композиции, не по некои своји иконографски посебности, туку по потенцираното истакнување на внатрешните чувства на насликаните светители. Богородица во креацијата на непознатиот нерешки мајстор е прикажана како мајка која плаче над телото на својот мртов син. Нејзиното лице изразува болна гримаса и длабока жалост. Овде Богородица е прикажана како обична мајка која го прегрнала својот мртов син, оплакувајќи го со тешка болка и на солзени очи. Веќе во наредната година од својот прв престој во Скопје во 1929 година, тој го пишува и својот прв труд посветен на проблематиката на заштитата на манастирскиот храм Свети Пантелеймон во Горно Нерези. Трудот е отпечатен во гласник Скопског научног друштва под наслов «Како да се сачува и обнови црква Светог Пантелеймона из 12. века ко цела Нерези». Во овој свој труд, откако укажува на значајните вредности, препорачува темелна конзервација и заштита на архитектурата и фреско живописот. Треба посебно да се нагласи дека трудот на доктор Франце Месеснел е меѓу првите трудови во кои што се бара темелна конзервација на еден споменик во Македонија, во периодот кога Македонија се наоѓа во рамките на кралството на србите, хрватите и словенците.
Пред самопрегорната работа и високите стручно-научни квалитети на доктор Франце Месеснел, и овде во Скопје не можело да се затворат очите. Тој во 1930 година е поставен за хонорарен предавач за византиска уметност на Филозофскиот факултет во Скопје. Во летната сезона на 1931-та тој отпочнува археолошки ископувања во близината на селото Суводол, Битолско, каде што открива една ранохристијанска базилика. Действува не само како научник истражувач, туку и како конзерватор, преземајки превентивни заштитни мерки. Поголем дел од откопаниот археолошки материјал тој го пренесува во музеот во Скопје, а веќе во наредната година го печати својот прв извештај за резултатите од ископувањето. Напредува и во професорската работа, така што во 1933 година е избран за доцент на Филозофскиот факултет во Скопје. Патувајки неуморно низ Македонија, тој открива нови споменици, укажувајки на нивните ликовни вредности, но и на проблемите со нивната здравствена состојба, предлагајки мерки за конзервација и реставрација. Неговиот интерес за средновековната уметност во Македонија расте секој ден. Го привлекуваат храмовите изградени на бреговите на Охридското и на Преспанското езеро. За разлика од Свети Пантелеймон во Нерези, храмот во Курбиново има поедноставна архитектонска форма. Тоа е еднокорабен со покрив на две води. Курбиновскиот ансамбл на фреско живопис представува една од најдобро зачуваните сликани целини кои стигнале до нас. Се разбира, формата и големината на храмот во голема мерка влијаеле на распоредот на композициите и на поединечните ликови. Анализата на сликарството во овој храм открива раце на тројца зографи, чии имиња, за жал, остануваат и понатаму непознати. Тие меѓусебе се разликуваат како по цртежот, така и по колоритот. Може да се смета дека фреско живописот е дело на еден главен мајстор, предводник на сликарската тајфа, чиј талент, знаење и вештина далеку одскокнуваат.
Притворбите на вториот зограф, чие што надареност и познавање на сите тајни на зографскиот занает се многу блиски на главниот мајстор, преовладуваат постудени тонови. А цртежот во некои случаи карикатурално ги обликува ликовите на насликаните светители. Третиот зограф пак бил нивни помошник, кој веќе стекнал право да изведува и самостојни работи. Творештвото на Курбиновските зографи се покажува како надоврзување на творештвото на Нерешките мајстори, иако се констатираат и големи разлики. Додека сликарите на Нерези со дотогаш невидена умешност ги прикажуваат внатрешните чувства на насликаните светители, представувајќи се како недостижни поборници на драматизмот во сликарството, Курбиновските зографи со виртуозно разиграните цртежи со мноштво набори на облеките ги оживуваат своите фигури, правејќи ги лесни како да се понесени од ветерот. Разиграниот цртеж без сомнение внесува одредена свежина и нов дух во сликарството од последните децении на 12-тиот век. Меѓутоа, бргу се покажало дека тоа не можело да овозможи и понатамошен развој на комненскиот стил. Преспа, доктор Франце Месеснел својот интерес го свртува кон Охрид, односно кон храмот посветен на Свети Никола Болнички. За да дојде до постариот слој фреско живопис, доктор Месеснел е принуден да го симне од зидот под оцнежниот слој. Но овој слој тој не го уништува, туку прави максимални конзерваторски напори да го симне, да го пренесе на нова подлога и да го зачува колку што е можно. Храмот посветен на Свети Никола бил изграден во почетокот на 14-тиот век, поточно во 1312-та и 13-та година. Неспорно, анализата покажува дека се работи за раце на локална сликарска работилница. Во 1933 година во гласникот на Скопското научно друштво ќе се појави трудот на Месеснел, посветен на средновековните споменици во Охрид.
Интересот кон хезихастичките движења и траговите од активноста на монашките братства, распрснати по бреговите, посебно на Охридското езеро, ке го одведат доктор Франце Месеснел во манастирот Свети Наум, а потоа и во пештерниот храм посветен на архангелот Михаел во близина на селото Радожда, Струшко. Пештерниот храм кај Радожда, за жал, тој не можел во тој период да види дел од фреско живописот од првиот слој, што се одликува со високи ликовни вредности, а кој врз основа на стилските карактеристики е датиран кон крајот на 13. век. За подоснежниот слој, кој припаѓа на периодот од 15. или 16. век, тој секако не покажал поголем интерес, или пак едноставно не стасал да ги објави своите белешки.